На својата Facebook страница со 18.150 следачи, потпретседателот на ВМРО-ДПМНЕ и поранешен министер за транспорт и врски Владо Мисајловски објави фотографија со која неуспешно се обиде да спинува против партискиот опонент СДСМ. Фотографијата што ја објави со коментар „Ова ли е таа градежна офанзива и правиот пат на СДСМ?“ за експресно кратко време се покажа дека воопшто не е од Македонија, туку од Германија. Експресно брзо се откри дека фотографијата всушност е од германските медиуми, и тоа објавена на 4 јуни, а на неа е претставена баварската општина Кирхдорф. Градоначалникот на оваа општина кажал дека патеката изгледа полошо отколку што на вистина е, додавајќи дека нерамнините речиси и не можат да се забележат додека возите велосипед. Иако намерата очигледно била оваа германска приказна да биде адаптирана за предизборно пресметување на домашен терен, сепак таа веднаш беше разоткриена. Како нашите медиуми реагираа на оваа вест? Погледнете на линкот кој се наоѓа под видеото.